Денеска во библиотеката Феткин во Кавадарци се одржа наставен час посветен на македонскиот револуционер и поет Кочо Рацин. Професорот по македонски јазик Влатко Тасев пред учениците од Средното општинско училиште Ѓорче Петров говореше за овој наш познат и признат револуционер, во исто време и поет, кој и ден денеска, по многу години поминати од неговата смрт, и понатаму останува во плејадата на македонски поети кои ќе се изучуваат во сите основни и средни училишта. Веста Гркова, в.д. директорка на библиотеката Феткин Кавадарци. Денеска имавте една активност, продолжувате со серијата на активности со кои библиотеката може да се пофали. Ве молам, кажете ни во кратки црти за што се работи. Денес имавме јавен час по македонски јазик со учениците од Средното шумарско училиште. Заедно го се реализира овој час со професорот Влатко Тасев, кој што е професор долгогодишен во училиштето. Часот беше на тема за Кочо Рацин и неговото дело, творештво, неговата поезија. Инаку, библиотеката е отворена секогаш за младите. Тие се нашите главни корисници и најголемите посетители во библиотеката, кои што од тука ги користат нашиот книжевен фонд се користи за нивните лектири, обработки, за нивните матури, за се што му е потребно, библиотеката им стои на располагање и на услуга. Од најмала возраст па до највозрасни, нели? Точно, од 3 до 83, што би рекле. РТК ќе ја следи вашата активност, само треба да ни поканувате и сите гледачи, наши и ваши комитенти ќе имаат шанса да ве видат. Ви благодарам многу, ќе соработуваме, ќе бидеме во контакт. Професорот Влатко Тасев го одржа денешниот час за Кочо Рацин. Професор, во кратки црти за Кочо кажавте многу работи, меѓутоа за Кочо многу може да се зборува. Да, тоа е еден голем поет за Македонија, многу вреден и може да се кажува буквално многу, многу. Сублимирате во еден час, кажете ми, дали овие млади знаат за Кочо Рацин? Да, веќе учеле во основно, па го гледаат и живот, го споредуваат со тогашниот и денешниот им нешто сличен, иако во голема мера се разликува, но сепак има моменти од тогашното време во ова време. На еден модерен начин со информатика успеавте да им доближите колку што е можно појасно за деца. Да. Часот изгледа поинаку кога е придружен со музички моменти, значи препеви на песна на таа основа.